Со вкупен долг од околу 160 милиони денари, Штипската клиничка болница ја завршува годината. Најголем долг, околу 30 милиони денари, имаат кон Републичкиот завод за трансфузиологија, како и кон компаниите добавувачи на лекови и друг медицински потрошен материјал. Штипската клиничка болница наследи вкупен долг од 190 милиони денари. Доспеани обврски имавме околу 160 милиони денари. Успеавме овие 4 месеци до 5 месеци да ги намалиме за околу 30 милиони денари, така што вкупниот долг сега е 160 милиони денари, а доспеаните обврски се 132 милиони денари. Најголем долг е Републичкиот завод за трансфузиологија. Таму имавме околу 40 милиони денари. Ги намаливме сега за 10 милиони денари. За наредната година е предвидено Штипската болница да функционира со поголем буџет. Освен набавка на нова медицинска опрема, за наредната година се планира со работа да почне ургентниот центар, а модуларната болница да се преадаптира во амбуланти за специјалистички прегледи. Имаме инвестиции во градежни објекти, реконструкција на градежни објекти, таму спаѓаат ургентниот центар, реконструкција на модуларната болница и имаме исто така реконструкција на кровот на инфективно одделение. Потоа ќе имаме инвестиции во медицински апарати. Во годината што изминува, за сервисирање на медицински апарати потрошени се околу 11 милиони денари, додека по основ на партиципација која ја плаќаат пациентите за болнички лекување на одделенијата, болницата има загуба од околу 8 милиони денари.